Како што најавив уште еден славен лик во студиото на Телма, актерот Зоран Јутков, познат како комшо од детската серија Петко, како градоначалникот од Преспав или како Пантаглес од исто имената театарска представа. Добре дојдовте, Јутков, како сте? Добре, најдов, добро утро, супер, фала на прашање. Што друго работите во моментов? Каде се реализирате филмски, театарски, може би на телевизиски проект друг? Па, моментално во Матичната куќа работат режисери, двајца режисери. Јас не сум во подела во тие проекти. Останата ми е представата Странци на репертуар, која што се одигра некаде околу 52 пати. Сега пред 15-ти на дена славевме јубилеј 50, потоа бевме и во Битоли на ново формираниот фестивал Почест на Петре Прличко Петре. Имав уште неколку представи на репертуар, 4-5, но за жал во за време на пандемијата тие представи некако се подзаборавија, се изгубија, не знам. Поготово многу ми е жал што Пантаглес, една многу моќна и силна представа на мојот професор Владимир Милчин, која што имаше само 4 или 5 изведби, се случи таа несреќа да ја фати пандемијата и скоро две и пол години веќе не е играна и е многу тешко да се врати назад во форма. Се надевам дека ќе најдеме некаков начин, но сега за сега таков е статусот. И уште два проекти телевизиски кои што треба, на едниот сме веќе во подготовка и на проби, а другиот треба да почне наскоро, но се уште не можам да ги откривам имињата на проектите, затоа што тоа ми стои се уште во договорот, дека тие официјално не објават. Така. Ќе си дозволам да го интимизирам, односно да го приватизирам делот разговорот со вас и да ви честитам лично за улогата во театарската представа Пантаглес, што ја спомнавте сам, од професорот Владимир Милчин. Беше изведена во 2019-тата, во декември, непосредно пред почетокот на пандемијата. Јас лично бев тамо, ве гледав. Паш ми е драго. И останав чудовиден од тоа како во еден здив ја изведовте таа тешка улога, би рекол, бидејќи стварно беше и текстот и тоа што требаше да се одигра, да, набиено со енергија и со многу емоции. Искрено да ви... Таму игравте филозоф и поет, нели? Да, да. Искрено... Кој не разбира реалноста, односно е во конфликт со реалноста. Во конфликт со реалноста, во конфликт со ситуацијата, верува силно дека можат да бидат, може светот да биде розев и дека, но за жал не е така и многу наивно влегува од ситуација во ситуација, но морам да кажам дека бев преплашен од ситуацијата дека треба да го играм тој лик, затоа што е толку многу комплексен и обемен, а вие знаете дека кај нас некаде околу 45 до 50 проби е максимумот кој што може една театарска институција да си го дозволи за да имаш квалитетен продукти, репертуар и да го фатиш таймингот, нели, кога е представата зрела. И се сеќавам дека професорот Милчин, за да го стигнеме терминот, мислам дека беше поради некој важен датум, ми рече дали ќе бидеш подготвен една недела порано да извадиме премиерата. И се сеќавам дека тогаш работа 24 часа буквално на улогата, за да дојдеме на тој датум, мислам дека беше крајот на ноември или почетокот на декември, да извадиме премиерата. И многу сум горд и среќен што сами од себе сум си докажал некако дека можам да се носам и со таков капацитет на лик како што е Пантаглес. Тоа е голем тест. И јас бев дополнително вчудовиден и импресиониран од како го изведовте во еден здив, бидејќи пред да дојдам во театарот, го гледав дома со керка ми, чиј омилен лик сте таму, како комшо во Петко. Да. И од тој симпатичен највец, одеднаш како гледаме Зоран Јутков во улога на сериозен актер кој води една сериозна, тешка улога. Да. И тоа беше импресијата, затоа беше и дотолку поголема. Голем предизвик, да. Е, сега во меѓувреме не, може би сте скромен, па не спомнувате, прва проба, студио за актерска игра. Да. Го реализирате се уште тоа? Тоа е веќе втора година. Има, станува збор за актерско студио во кое ги обучувате младите дечиња кои сакаат да се занимаваат со глума? Па не е само со глума.
имаме три класи. Едната е од 7 до 11, од 11 до 15 и од 15 до 20 и сега за сега 23. Ние највозрасната. Доаѓаат и луѓе се запишуваат кои што не сакаат да бидат актери, туку едноставно затоа што нашиот принцип на работа е дека ги учиме многу повеќе на држење на телото, на елоквентност, ги учиме на правилен изговор, значи може да бидат и новинари, може да бидат и политичари, може да бидат правници, адвокати, презентери, актери. Така да едноставно нашиот принцип на работа не е само дека тие кои што се запишуваат кај нас понатаму во животот треба да станат актери, туку едноставно целиот тој опус кој што му е потребен на секој кој што треба јавно да говори или да се изразува. Како е да се биде актер денес во Македонија? Задоволен сте со себе, со постигнатото, со професијата? Никогаш не сум задоволен од себе си. Не знам тоа дали е добро или лошо, но секогаш си наоѓам забелешки на оно што го работам и мислам дека на секој 3-4 години викам, добро, па може би стигнав до некој ниво каде што тоа е тоа. Но кога ќе поминат тие 3-4 години, кога ќе добијам некоја задача, како што беше Пантаглес и предходно Човек Перница, исто еден комплексен лик, сваќам дека можам уште и дека ми се отвараат некои нови можности. За жал, пандемијата не врати многу назад и мислам дека ќе ни треба многу долго време за да се вратиме во правилна насока. За да се дореализирате професионално во смисла на тоа што ви недостига, што би можеле да издвоите? Имате јасна цел? Прво, јас многу се плашам од капацитетот на нашите театри кои што во овој период го имаат за да ни овозможат да се развиваме како актери, затоа што ние сепак зависиме од националните институции, не се тоа приватни проекти или некоја амбиција која што имаме лично да ја изреализираме. Сепак зависиме од волјата и желбата на Министерство за култура, менеджерскиот тим. Така да верувам во програмските активности, но не верувам во капацитетот и моќта кои што имаат моментално нашите национални институции. Веројатно и тоа е поривот за вашиот ангажман во политиката? Да. Што друго ве влече во политиката? Дали е Зоран Јутков повеќе актер во политиката или градоначалникот во Преспав е повеќе политичар во серијата? Вака, на 19-20 години, кога имав, со моите колеги многу често разговаравме на темата каква сакаме не само театарот, каква сакаме да ја видиме во иднина културата. Знаете, тогаш на 18-19 години сте бунтовни, жестоки, критички настроени, знаете каде целите, некоја шудирате и со глава во дзид. Денес го имам истиот порив, но сум разумен. Значи, не одирам со глава во дзид. Точно знам што сакам. Тогаш немало кој да ме слушне, ниту мене, ниту другите луѓе околу мене. Денес има кој да ме слуша. И од тие причини влегов во политиката и мислам преку неа дека ќе можам да ги реализирам целите и соновите не само моите лични, туку и на сите уметници во Македонија. Затоа што имам еден прекрасен тим со околу 50-тина до 60 луѓе кои што се членови на мојата комисија со кои што макотрпно работиме како да ја донесеме културата еден ден да стане нешто со кое што ќе се гордееме. Значи, се уште сакате да го менувате светот со таков ентузијазам во себе, меѓутоа не со глава во дзид, туку по-разумно, со поинакви механизми и инструменти. Точно. Веројатно и годините, и возраста, и искуството ме научили на некакви поинакви постапки. Значи, ентузијазмот останува, волјата останува, но сега разумно гледам на работите и се трудам да не правам грешки. Кога би можеле да го вратите времето назад, би го избрале повторно актерството за ваша професија или политиката? Видете, јас никогаш не сум ја одбрал политиката. Политиката ме одбрала мене. Јас секогаш велам дека во политиката морате да си ја зачувате професијата. Јас во политиката сум викнат како човек кој што ја познава културата и како актер. И нема да дозволам политиката да ме промени. И се додека политиката ме прифаќа како таков, јас ќе останам натре. Кога ќе почне политиката да ме менува,
тоа значи дека е крај. Кога сте вие повеќе вие? Што повеќе ви инспирира кога сте на театарската бина или на политичкиот подиум? Секогаш ме инспирира театарот многу повеќе, но во театарот сум извршител. Некој ми задава задачи, овдека јас сум тој кој што ги поставува работите во културата заедно со тимот. Значи, различна е, различни се работите. Не можам да ги спојам актерството со политиката, но морам да кажам дека и таа ме возбудува, поготово затоа што и во политиката сепак се занимавам со култура. Не ви создава политиката непријатели со оглед на тоа како е доживеана на политиката во Македонија? Создава, да. Создава, многу често знаат во одредени проекти да речат, па не ни треба политичко ангажирано лице, за жал. За жал, а е публиката това, дали ве доживува како политичар понекогаш, па не ви аплаудира со ист жар, ако не, е од другата политичка не, партија? Не, не, не. Се нема тоа случаја тоа да се гаде. Не сум го доживел. Но, од публиката никогаш сум немал реакции, сум имал реакции само од продуценти. Значи, пак е нешто меѓу колегите, нешто во... Па, да. Веројатно го чувте, пред вас беше доајенот на македонското глумиште Димче Мешковски, па рече дека не му се допаѓа колку сме скарани меѓу себе овде во Македонија, и рече дека политичарите во Америка се помалку политичари, повеќе експерти, а порака за младите колеги рече дека треба да го внимаваме јазикот. А што... јас се трудам многу околу јазикот, го почитувам јазикот. Сакам да се зборува на чисто литературно македонски, но некогаш одредени ситуации ни дозволуваат и да го скршиме јазикот. Не со намера за тоа што така треба да биде, туку едноставно тоа го бара самиот проект. Го слушнав Димче, колегата, многу го почитувам, и сме работеле заедно во неколку проекти. Јас сакам професионалци во политиката. Секој во својата струка. Затоа што мора некој да биде на позиција, така? Мора некој да го раководи одредениот сектор. Ние сега на нас гледаме, еве, ќе спомнам само за културата, дека имаме пет министри за култура, кои што ни еден од нив не е од својата струка. Спомнавте дека сакате јазикот да го чувате и да го негувате, впрочем тоа и не би можело да биде поинаку со оглед на тоа дека сте роден во Велес, да, градот на Кочорацин. И веројатно тоа многу ви значи. Што друго како Велешанец, ете, градот исто така на Петре Прличко, на славниот актер, чиј фестивал го почнавте оваа година. Да. Уште живеете на релација Скопје-Велес? Патувате често? Постојано. Честно? Постојано. Веќе 25 години од кога се запишав на академија поипорано, сум постојано на релација Скопје-Велес. Никогаш не сум го напуштил градот. И многу се вложувам исто за Велес, затоа што мислам дека Велес е можеби единствениот град кој што заслужува да го носи епитетот град на културата, и затоа толку се вложувам таму. Овој фестивал беше во чест на Петар Прличко и показател дека колку на градот му е потребна културата. Од самиот почеток на фестивал, значи еден ден пред да почне, веќе 9 представи беа во рокот ден и пол до два распродадени. Да не зборуваме многу за политика, но само кратко рековте дека во фокусот ваш како политичар Зоран Јутков ќе биде да ја промовирате културата во Велес и туризмот. Имате ли, па и во цела Македонија. Да, имате ли идеја како тоа ќе го направите? Само кусо, за да имаме време уште малку да зборнеме и за вашата професија. Добро, јас како што реков, како председател на Комисијата за култура до пред некое време, сега како член на извршен, не можам да ги водам двете функции, има нов председател на Комисија за култура, но сум во тимот за култура, така да работиме на обемна програма во која што е фузиран и туризмот како гранка, која што е некако во овој период нај една со друга некако најмногу си припаѓаат, значи излегува од економија, доаѓа во секторот култура. Како да ви кажам, работиме
од 2019 година имаме направено една програма за култура, постојано ја ревидираме та како се минува времето, како минуваат годините, економска криза, здравствена криза, така мора и ние. Еве конкретно кажете ми со што Велес треба да привлече туристи? Како да донесеме повеќе туристи во Велес, на пример? Видете, Велес го има Велешкото езеро, кое што е една од најголемите туристички атракции моментално тука во Вардарскиот регион. Тука се инвестира многу на тој потек. Мораме да ги промовираме постојано куќите на Касапови, на Джинот, куќата на Рацин. Мора да се направат културни мапи. Овие туристите кои што транзитираат од коридорот север, да, до Гевгелија, за накај Грција, мора тие кои што влегуваат на Велешкото езеро, мора да ги привлечеме да се симнат долу и во градот. Така да, тоа е сега фокусот, како тие луѓе да ги симнеме во градот, како да им направиме услови Велес да стане туристички и културен град. Во смисла, промовираме нешто кое што се вика култура во 4 годишни времења, што значи дека некако ќе расплиниме целата културна содржина да биде застапена во целиот период од годината. Еве сега трнавме од 19 мај, па до Нова година, скоро секој ден има некаков културен настан во Велес. Голема главна улога на некој филм? Дали е тоа една од желбите и целите? Чекам. Да? Да. Чекам. Сум се појавил на многу кастинзи. Многу ми е драго кога ќе ми се јават да се појавам на кастинг за главна улога. Сум имал две големи шанси. Никогаш не се лутам на одлуките на режисерите, затоа што едноставно, нели, тоа е тоа. Одлуката е нивна. Тие знаат што е најдобро за нивниот филм. Се надевам дека и сакам, затоа што сум во години во кои што мислам дека би бил нај плоден во мојата актерска кариера. Тие се годините од 40 до 55 кај што сме најмоќни. Пантаглес, филозофот и поетот или комшо, омилениот лик на децата од 5+ серијата. Кој е повеќе сличен на Зоран Јутков приватно? Ниеден од двајцата, можеби една нешто што ги спојува двата лика и нешто што се поврзува со мене е дека не знам да се лутам. Едноставно, како да ви кажам? Контра на презимето, брат. Да, да. Да, не знам да се лутам, едноставно знам да сослушам и знам да донесам одлука правилна на крајот, но никогаш не влегувам со, како што викаме, со главата во зид. Може би во тие два лика има некоја сличност која што ја носам јас. Јутков, ви благодарам многу за гостувањето во Утринската на Телма. Ви посакувам многу успешни улоги и во театарот, и на телевизија, и во филмот. Благодарам многу. Почитувани гледачи, останете со нас. Продолжуваме со редовните содржини во Утринската програма на Телма. Следете не.